Скопјанка починала од слепо црево, немало слободен кревет во клинички. 50-годишна скопјанка која деновиве починала од слепо црево е последната жртва на хаосот во здравството. Таа со болки во абдоменот била примена во клинички центар каде била констатирана диагноза слепо црево. По неколку часовно чекање во ходник за да се ослободи кревет каде ќе биде сместена, скопјанката починала. Очевидци на настанот за Скопје Инфо сведочат дека скопјанката била примена во свесна и добра здравствена состојба, но лошиот однос и негрижата на здравствениот персонал било причина да настанат компликации кои биле причина за смртта. Лага или вистина? Дали ја прочитавте оваа вест на интернет или на социјалните медиуми? Често ги пратам социјалните медиуми и конкретно за веста скоро ја прочитав, не се сеќавам точно кога, меѓутоа и не само оваа вест, туку и многу вести со сличен наслов кои што алудираат на ваква насока. Ме подсетувате на текст кој што сигурно сум го сретнала на интернет, можеби во некои портали. Специфичен е текстот и се памети. Веста ја видов пред малку од како вие ми ја покажавте. Да, ја прочитав со оглед на тоа дека континуирано ги читам вестите на електронските портали, бидејќи најголем дел од моето време го користам да се информирам од преку електронските медиуми и портали. Дали поверувавте дека пациентка починала во ходник од слепо црево? Читајќи го насловот, граѓаните најверојатно би поверувале во ваква вест. Меѓутоа, веста треба целосно да се прочита во целосниот текст, дали да не се доведат граѓаните во заблуда и да не се шири некаква дезинформација. Согласно моето расудување, јас оваа вест ја класифицирам како лажна вест, затоа што има повеќе елементи кои што ме наведуваат да размислувам во таа насока. Пред се сметам дека е лажна вест затоа што постои контрадикторност во самите податоци кои што се наведени во текстот. Значи самите случувања кога веќе пациентката примена во болницата и кога и е дадена и диагноза, нели природно и разбирливо е дека следи одредена интервенција и одредени медицински зафати. Од друга страна, сметам дека отсуствуваат факти врз основа на кои може да се донесе заклучок. Пред се тука немаме изјави од очевидците кои што се само спомнати без конкретно да бидат наведени, немаме изјави од очевидците, немаме изјави од медицинскиот персонал кој што бил на работа, а исто така има уште во самиот почеток на текстот една пристрасност, односно целта за објавување на една таква вест може да се препознае од самата цел, од самиот почеток на текстот, бидејќи тука нели прстот уште на почеток се вперува во чина Министерството за здравство и уште во првата реченица нели вината е насочена кон Министерството за здравство без при тоа да бидат наведени доказите врз кои што се утврдуваат фактите и врз кои може да се утврди вистинитоста на веста. На прв поглед оваа вест е веродостојна, точна, според моето мислење и додека не проверам дали е вистинита, не можам да пресудам. За некој што не е толку доволно информиран, може да се каже дека би поверувал, меѓутоа не дека нема и такви случаеви да за жал заради хитноста и проблемот на здравствениот проблем што го имала, дека можело да доведе до тоа. Меѓутоа не би рекол дека има такви доктори, такви медицински сестри што би ја оставиле така ако се работи за хитност на случајот. Што предизвикува оваа вест кај вас како граѓани? Читајќи го насловот, а знаејќи дека здравствениот систем е во тежок проблем и во целосен хаос, верувајте ке граѓаните предизвикува страф и несигурност, знаејќи дека често излегуваат вести со таков наслов. Со оглед на тоа што секогаш сум поборник за вистината,
мораме да признаеме дека се работи за една сензитивна вест, која што доколку не се продлабочи внатре во содржината, природно е и човечки е, доколку не се свати дека се работи за лажна вест, да се смета дека да побуди човечки реакции, гнев, бес. Меѓутоа, уште повеќе, гнесот сметам дека е веќе поголем, кога се игра со такви емотивни и сензитивни чувства, каде што не може да остане имун ни еден граѓанин и кога тие чувства се злоупотребуваат. Предизвикува вознемиреност, предизвикува револт кон системот, кон нефункционирањето на институциите и се во нашето општество. Апсолутно шокирачки, згрозувачки, затоа што се работи за живот. Сметам дека некои одредени портали и новинари прават такви некои вест наслови што премногу, да кажам, допираат до и ствараат емоции до обичниот граѓанин. Меѓутоа, понатаму во текстот, како што читаме, сваќаме дека насловот и текстот апсолутно немаат никаква врска. Тоа само се прави за да можеби биде повеќе прочитано од страна на граѓаните. Бевте ли вознемирени, изнервирани? Имаше лавина реакции на социјалните медиуми. Навреда за медицинскиот персонал дека не води грижа за болните и за хаосот во болницата. Кај мене лично не може да предизвика некој страф или паника, меѓутоа кај граѓаните, знаејќи какви ситуации имаме во здравството, ги разбирам негативните коментари кои што се предизвикани од самиот наслов, меѓутоа треба да бидат внимателни сите во изнесувањето на коментарот. Да бидам искрена, не ги следев социјалните мрежи во однос на лавината, меѓутоа верувам дека доколку само онака се прочита веста и ако слепо се верува на она што е послужено, ако се исконзумира така како што е послужено, верувам дека би имало тој гнев и тој бес, дека граѓаните врз основа на таква вест би го изнеле на социјалните мрежи, меѓутоа не ги следев и немав прочитано ништо во однос на коментарите. После секоја ваква вест, нормално е да има такви реакции и јас исто би реагирал како сите. Не мислам дека секогаш од страна на лекарите и од сестрите се прави и грешки и хаос, меѓутоа морам да кажам дека последно време многу граѓани се жалат од здравствениот општо систем и тука лежи проблемот во институциите и во системот, а не во луѓето кои што таму работат. Дали може би ја споделивте оваа вест на социјалните мрежи или дали ја видовте кај некој пријател да е споделена? Не ја споделив, ниту ја видов кај некој пријател, а доколку ја видам дали се работи за оваа вест или конкретно за друга, тогаш ќе реагирам таа да биде повлечена. Апсолутно дека ја видов, затоа што ние нормално таквите текстови ствараат и нервоза и револт и секогаш ги споделуваат. Јас без да го проверам и без да видам дека станува збор за вистините вести, не споделувам. Дали ја коментиравте оваа вест со вашите пријатели? Ја коментиравме од аспект на низината вест, како треба да изгледа една вест во новинарството и занимавајќи се со политиката, знаеме дека за една медиумска писменост треба да бидат опфатени 6 прашања кои што треба да стојат во една вест во тој поглед. А во однос на низината содржина, во однос на насловот, јас мислам дека таквите вести и не треба да се коментираат. Не секогаш коментирам нешто што не сум доволно запознаен и што немам доволно информации за таа вест. Нормално, доколку сметам дека е вистинита ваква вест или некоја слична, ги коментираме со негативни реакции кон работата на системот. Критичко мислење е одлика на медиумски писмен граѓанин. Критичкото мислење е развивање на способност за градење на сопствен суд кој се темели на аргументи подкрепени со докази. Граѓанин кој критички размислува ништо не зема здраво за готово и настојува колку што е можно да ја провери точноста и адекватноста на секој исказ.
Во денешно време, кога имаме безброј извори на информации и дезинформации, граѓанинот мора да го развива критичкото мислење за да биде во состојба нив да ги разликува, да ги детектира манипулациите, да го проценува квалитетот на информациите, нивната релевантност и како резултат на тоа, самостојно да донесе одлуки и судови базирани на факти. Биди фраер, развивај го критичкото размислување. Биди фраер, детектирај непрофесионално и необјективно известување. Биди фраер, пристапи со резерва и имај критички став. Проверете го медиумот, проценете дали насловот е неутрален. Видете кој е автор, проверете ги изворите на кои се повикува авторот на веста. Споредете што напишале другите за тоа. Ви од каде се информирате? Преку кој медиум? Интернет, ТВ, радио или весник? Најчесто се информирам преку традиционалните медиуми, телевизиите, електронските медиуми, многу поретко весниците и радиото. Најчесто, со оглед на времето кое што ми дозволува да се информирам од интернет и од телевизијата. Читам секојдневно вести, најчесто преку социјалните мрежи и преку интернет. Апсолутно преку електронските портали и медиуми, затоа што тие се најлесно дофатни до граѓаните. Меѓутоа, не можам да кажам дека не гледам и некои локални и национални телевизии, секако ги гледам тие што реално ги осликуваат проблемите, потребите, информациите и вистините ги пренесуваат на станите, значи пренесуваат, а не коментираат, додаваат и така натаму. Тие се за мене објективни медиуми и нив ги следам континуирано. Што најмногу ве интересира? Политика, економија, мода, музика, култура или спорт? Со оглед на тоа дека се занимавам со политика, а основното фелам и образованието, значи политиката и образованието ми се главните теми кои што најповеќе ги пратам, но не значи дека не следам вести од спортот, културата, уметноста и останатите други области. Со оглед на тоа што сум политички активна, секако дека ме интересираат вестите од политиката, меѓутоа и од се останато кое што го наведивте, она што ми недостига и што мислам дека најмалку е опфатено во однос на медиумите или телевизиските емисии се едукативните програми. Некако како политиката да станува најинтересна и застапена на сметка на едукативно-образовни програми. Дефинитивно спорт и музика, а моменталната активност ми налага и да се занимавам и со политика. Апсолутно политика, меѓутоа знам некогаш да читам и од останатите, особено поврзано со секојдневниот живот, и спортот, и здравието, и сите тие случувања кои се случуваат во нашата држава и во Балканот. Во која област има најмногу лажни вести? Дефинитивно во политиката, знаејќи дека политичките партии, дел од политичките партии, дел од политичарите се склони на повеќе изнесување на лажни вести. Сметам дека најмногу лажни вести има во однос на политиката, меѓутоа не се исклучени и останатите сфери од животот каде што постојат лажни вести, претежно со добар наслов и сигурно на секој му се случува кога ќе прочита некој провокативен наслов, шокантно, ексклузивно, екстравагантно, и сето тоа мами да се отвори, значи, за да се прочита, а потоа следи еден скромен текст кој што воопшто не кореспондира со насловот. Дефинитивно политика. Апсолутно во политиката, затоа што таа е најсензитивна, затоа што политиката е толку навлезена во сите пори на општеството, во секој човек. Можам да кажам дека секој човек се интересира за политиката, дури и тие што се во најмала возраст. Таму и има најмногу лажни вести, затоа што преку тие лажни вести политиката и политичарите, а и одредени портали кои се блиски до политичките партии, се прават напори да добиваат политички поени. На кои медиуми најмногу верувате и зошто?
Верувам на медиумите кои што се објективни, постојат такви медиуми, оние медиуми кои што ќе ја пренесат информацијата онака како што треба, точно. Верувам на оние медиуми кои што успеале да ја заслужат, би рекла, мојата доверба, на оние медиуми кои што ги изнесуваат на станите, фактите онака како што се случуваат, на оние медиуми кои што останале пред се достоинствени на себе. Верувам на неколку медиуми кои јас сум ги проверил години наназад дека се објективни и секогаш таму ги црпам моите извори на информираност. Повторно ќе кажам дека верувам на тие медиуми кои само ја пренесуваат веста, значи добро ја пласираат, а не додаваат, значи ствараат некои конфузии, лажни вести кај граѓаните. Имаме и такви медиуми во, ќе кажам, и во Охрид, меѓутоа и на национално ниво, и не можам да кажам дека сите медиуми се тие кои прават и лажни вести, пренесуваат лажни информации. Има ли објективни медиуми кои денес достоинствено се извршуваат својата професија? Има достоинствени и медиуми и новинари кои што честно се извршуваат својата работа и не е многу е лошо да генерализираме во однос на тие лажни вести и на тие медиуми. Јас често соработувам со медиумите и новинарите, како на локално ниво, така на национално, и можам да кажам дека професионално се извршуваат својата работа. На оние новинари кои останале достоинствени на својата фела, на својата професија, критиката и во медиумите треба да биде присутна, затоа што само со критика може да се делува во општествено-политичкиот живот, меѓутоа и тогаш кога раскажуваат одредена приказна, кога нема пристрасност, кога има урамнотеженост, кога своите искази, своите статии ги темелат врз основа на врз основа на фактите, врз основа на вистината, онаму каде што доколку се имаме две страни, зависно од кој тип на информација е, доколку имаме две страни кога не форсира една страна на сметка на другата, во која нема личен став на самиот новинар и со самото делување и постоење во однос на начинот како се изразувале и како ги интерпретирале своите информации, врз основа на моите критериуми и стандарди, значи можам да им верувам и да ги почитувам. За жал, кај нас покрај огромниот број на медиуми, објективни медиуми можат да се набројат на една рака. Верувам и со драго срце можам да ги споменам, такви има неколку во Охрид кои споделуваат, меѓутоа морам да споменам дека ние имаме и такви, особено електронски медиуми во Охрид кои споделуваат лажни вести, кои земаат фотографии од фејсбуци, кои што прават сензационални вести, шират некои дезинформации, се со цел одредени политички поени на одредени политички партии, меѓутоа и на самите себеси, затоа што тие се, можам слободно да кажам, полтрони на некои партии. Дали ги проверувате информациите или ги земате здраво за готово? Информациите ги проверувам најчесто од кој извор доаѓаат. Гледам таа информација дали е релевантен податокот и најчесто гледам дали таа вест е на неколку медиуми објавена, па кој е изворот, и за да може да се каже дека е веродостојна. Претежно сакам и тогаш кога носам став да бидам подобро информирана, не секогаш дека го конзумирам она што ми е сервирано онака како што е сервирано, тогаш кога имам дилеми, може би ќе ја побарам информацијата кај надлежните органи, кај лицата кои што биле замешани во однос на тоа случување, па и во другите медиуми како е интерпретирана веста, меѓутоа се обидувам максимално колку што можам моите ставови да ги темелам врз основа на вистина и пред се врз основа на факти. Јас сум и правник и претежно ги сакам фактите кои што доведуваат до вистината. Ги проверувам често
најчесто преку овие медиуми кои јас им верувам. Споредувам со други медиуми и официјален извор од, например, институција и слично. Апсолутно ги проверувам, затоа што сега во просторот на интернет и во секаквите медиуми, електронски портали кои што ги имаме, се споделува се и се што, така да без да ги провериме, без добро да сме упатени во работите, без добро текстот да го прочитаме, да видиме фотографиите, не можеме да поверуваме дека станува збор за вистинита информација и вест. Ви се случило ли да поверувате, искоментирате или споделете некоја лажна вест на Facebook или Instagram, мислејќи дека е вистинита? Со оглед на тоа дека ги проверувам вестите, значи одам по начелото на медиумската писменост и етиката на знаењето, односно дали ќе ја признаеме веста како вистинита или лажна, или пак и ќе се одлучиме да споделиме или не споделиме на интернет таква вест. Не сум бил доведен до заблуда, меѓутоа не можам да останам да не реагирам на изнесувањата кои се обично ги имаме во политичките кампањи, на одредени политички партии, политичари кои што, знаете, нели, може и веста да биде манипулативна. Не ми се случило и во однос на моето однесување, нели, на Facebook страната, се обидувам да бидам одмерена, затоа што сметам дека одмереноста представува доблест на секој еден човек. Она што јас го споделувам се некои за мене значајни моменти од мојот приватен живот, некои лични мои ставови. Јас сакам културата, го сакам градот, ги сакам случувањата кои што се во градот, без разлика дали јас учествувам на тие настани или не учествувам. А доколку споделам одредена информација, тоа е информација која што навистина верувам во таа информација и сметам дека има тежина за да биде споделена. Сум бил 2-3 пати доведен така во заблуда и сум го споделил тоа на социјалните мрежи, подосна сум го избришал. Може би да, затоа што имаше и такви вести каде што навидум на почеток не може да утврдиш дека станува збор за лажна вест. Значи се работи за такви текстови кои што ги носат во заблуда граѓаните со некои специфични фотографии со текст. Сте се почувствувале ли излажани, изманипулирани, вознемирени? И дали може да ни кажете која е таа лажна вест или полувистина што е вознемирила? Не дозволувам да бидам изманипулиран од вести, затоа што ги проверувам вестите. Како што реков, меѓутоа не можам да останам да не реагирам особено на вестите или изјавите на одредени политичари кои што ќе ги кажат за време на политичка кампања или во предизборен период. Она што најмногу ме вознемирува не толку лажната вест, колку оние информации каде што се продира во личноста. Оние информации каде што се прави атак на личноста, што содржат навреди во однос на личноста која се сака да биде оцрнета, а ние знаеме како функционираат социјалните мрежи. Доволна е една негативна информација со атак врз некоја личност, неколку погрдни зборови, за жал, тоа е доволно кај граѓаните нели да се развие бес и да се развијат негативни коментари и нас ни се случува да имаме значи еден таков систем кога се коментира за човек кој воопшто и не го познаваат. Секогаш, без разлика, дали се работи за политичар, дали се работи за граѓанин, за некој човек од естрадата, премногу ме вознемируваат такви статии каде што се атакува врз личноста. Сум се почувствувал одма во моментот навреден, изманипулиран. Сега точно не се сеќавам одамна било тие вести. Апсолутно. Да кажем, последните локални избори за градоначалник имаше неколку такви низа на вести од страна на одреден портал за мене и тоа можам да кажам дека створи вознемирување и во мојот критик и во моето семејство, но и кај мене самиот, бидејќи тука се споделува превземени фотографии од мојот Facebook профил, информации, вести што не одговараат
за мене, значи нарушување на интегритетот и така натаму. И сметам дека на професионални новинари, на професионални медиуми тоа не треба да му се случува, без да се консултира со спротивната страна, да прави, да пласира лажни вести и информации. Што мислите, кој најчесто ги пласира лажните вести и зошто? Лажните вести може да бидат пласирани од многу извори. Тоа може да биде секој извор, може да бидат центрите на мојк, може да бидат политичките партии, политичарите, медиумите, поред което и новинарите. Меѓутоа, сепак треба да се проверуваат вестите и да не се доведеме во заблуда. Сметам дека постојат повеќе причини. Може би за поголема посетеност во однос на читањето, може би има скриена цел во однос на информацијата која што ја дава, може би сака да пласира самиот автор, самиот новинар, собствен став, може би сака одредена работа да ја изфорсира или одредена работа да ја етикетира како негативна. Значи, има и нарачани вести. Повеќе фактори сметам дека лични интереси исто така, повеќе фактори мислам дека влијаат за да биде пласирана една лажна вест. Дефинитивно платените новинари во релација со центрите на моќ и политичарите. Апсолутно станува збор за магепсеан круг. Тука нормално прсти мешаат и одредени политички партии кои што имаат, повторно ќе кажам, луѓе кои тоа го извршуваат. Тоа се тие одредени новинари и портали кои ги има. За жал, се додека не се донесе тој закон кој ќе ги контролира електронските медиуми, ќе имаме и такви лажни вести, и такви информации и се што. Тешко ли е денес да се направи дистинкција или разлика меѓу вистинските и лажните вести? Со оглед на големиот медиумски простор и појавувањето на многу медиуми кои што дали се законски регистрирани или не се законски регистрирани, навистина е многу тешко граѓаните да направат разлика во однос на дали веста е вистинита. Нашата цел, а и на медиумите, е да им посочиме на граѓаните, да направиме една поголема медиумска писменост за тие да можат да направат разлика која вест е вистинита, а која лажна. Апсолутно е тешко. Сакам да истакнам дека можеби некогаш и новинарите се донесени во заблуда. Јас верувам дека се случува и тогаш кога сметаат дека во информацијата изнесуваат вистина врз основа на фактите кои што тие дошле, затоа значи колку и човек да се труди максимално да биде објективен, мислам дека на секој може да му се случи да поверува на добро спакувана лажна вест, затоа што таа формата ја има исто како и останатите вести, меѓутоа има некои елементи и детали кои што бараат малку повеќе време. Имајќи го искуството мое во новинарството, многу лесно можам да ги препознам лажните вести, но морам да признам дека сум се излажал неколку пати без да проверам. Тешко е, да кажам, на необучени граѓани, кои не се добро запознаени со медиумите, информациите и така натаму, кои што може би не работат во доменот на новинарство, да утврдат дека стануваат лажни вести. Меѓутоа, со тек на време понатаму сваќате дека станува збор за лажна вест. Што мислите за воведување на предмет медиумска писменост во образованието? Медиумска писменост е термин кој што многу често се користи во образованието, но засега не било во рамките на еден предмет. Можам да кажам дека медиумската писменост е застапена во рамките на неколку предмети во основното и во средното образование, особено по предметот македонски јазик и литература, во делот на публицистички функционален стил, каде што се обработуваат новинарските родови, и во делот на практично професионалната комуникација, каде што се обработува
веста. Меѓутоа може да се сретне и во останати предмети во образованието, како социологија, граѓанско образование, етика, ликовна уметност, но сакам да напоменам дека ниту во стратегијата за образование, ниту во планот терминот медиумска писменост не е споменат и треба да се спомене и учениците треба уште од рана возраст да се подготвуваат за тој термин и за тој поим медиумска писменост. Сметам дека е многу значајно за да се изгради една здрава личност, да постои едукација во училиштата уште од најрано доба, пред се да се влијае врз етичките вредности, кои што нели се повеќе ги занемаруваме, и да може значи уште од малечко да препознае што е вистина, што не. Со оглед на тоа што ето јас сум активна во општествено-политичкиот живот и сум мајка на малолетно дете, верувам дека и останатите семејства посветуваат доста внимание во однос на тој дел, па мојот син знае кога ќе нели прочита некоја информација која што според неговото размислување не е во ред, да ме праша која е вистината. И мене тоа ме радува затоа што и ако на малечки години се обидува да направи една дистинкција и да направи разлика што е точно а што не, и сметам дека можеби некако на почеток, можеби некако наставен предмет, меѓутоа во одредени содржини треба да биде застапено во образованието уште од најраните почетни училишни години. Дефинитивно мора да има таков предмет. Според моето мислење, во овакво општество какво што живееме ние во Македонија, со вакви огромен број лажни вести, сметам дека треба да има многу поголема едукација на граѓаните. Апсолутно ни треба. Сите тие, да кажам, предмети кои не се сега обработуваат во формалниот образовен процес, треба да се воведа, затоа што тие се неопходни за секојдневното живење на граѓаните. Ето имаме сега најава дека ќе има и предмет изборен дебата. Значи сите тие се поврзани и се потребни на младите луѓе за понатаму да не се сочуваат со низа на проблеми од сфера на лажни вести, меѓутоа и како ти е полесно да влезат во општествените текови на една држава. Критичко мислење е одлика на медиумски писмен граѓанин. Критичкото мислење е развивање на способност за градење на сопствен суд кој се темели на аргументи подкрепени со докази. Граѓанин кој критички размислува ништо не зема здраво за готово и настојува колку што е можно да ја провери точноста и адекватноста на секој исказ. Во денешно време, кога имаме безброј извори на информации и дезинформации, граѓанинот мора да го развива критичкото мислење за да биде во состојба нив да ги разликува, да ги детектира манипулациите, да го проценува квалитетот на информациите, нивната релевантност и како резултат на тоа, самостојно да донесе одлуки и судови базирани на факти. Биди фраер, развивај го критичкото размислување. Биди фраер, детектирај непрофесионално и необјективно известување. Биди фраер, пристапи со резерва и имај критички став. Проверете го медиумот, проценете дали насловот е неутрален. Видете кој е автор, проверете ги изворите на кои се повикува авторот на веста. Споредете што напишале другите за тоа. Политичарите едногласни. Во политиката има најмногу лажни вести, но со различни ставови околу тоа кој ги пласира истите, како и секогаш со меѓусебни обвинувања. За опозицијата, власта ги пласира лажните вести и обратно. Новинарите не смеат да бидат алатка на политичарите. Тие не смеат да пренесуваат лажни вести.